Младите канари облечени во народни носи од пијанечко-малешевскиот крај го означија почетокот на пијанечко-малешевската свадба, која годинава ќе се одржи по седми пат во Делчево, со чашка ракија и шарени бомбони. На стар традиционален начин, членовите на културно-метничкото друштво, кои се и организатори на пијанечко-малешевската свадба, ги канеа жителите од општината да бидат гости на централната прослава на свадбата, која ќе се случува на 31 август. За главни актери на седмата пијанечко-малешевска свадба беа избрани брачниот пар Фросина Митевска од Куманово и Јаце Трајановски од Делчево, кои ќе ја крунисаат својата љубов на стар автентичен начин, по примерот на нивните предци. Значи, денес ние неколку групи од културно-медничкото друштво Гоце Делчев од Делчево сме организирани да каниме за седмата пијанечко-малешевска свадба, која ќе се одржи на 31 август во сабота. Централниот настан ќе биде во 11 часот. Канењето за свадбата се одвива со погача, шарени бомбони и чашка ракија. Ние како организатори на пијанечката малешевска свадба кој Гоце Делчев сме канари на истата. Така се одржува на стар традиционален начин и на истиот ги покануваме гостите од Делчев и регионот. Инако организатори на пијанечко-малешевската свадба во функција на туристичка понуда за регионот и годинава ќе биде културно-метничкото друштво Гоце Делчев од Делчево, покровител градоначалникот на општина Делчево, а подражувачи Министерството за култура на Република Македонија и општините Пехчево и Берово. И годинава се очекуваат гости културно-метнички друштва и фолклорни ансамбли од Турција, Бугарија, Србија и Германија.